Здруженијата на просветни работници Куманово денеска свечено ги додели признанијата на просветен работник на општина Куманово за 2025 година во 3 категории. Беа прогласени наградените ученици и ментори од одржаната ликовна работилница посветена на Свети Кирил и Методи, а во занаетчискиот дом беа изложени и ликовни творби на ученици од основните и средните училишта. Признанија им беа доделени на просветните работници: Николина Милевска од основното училиште Кочо Рацин во категоријата одделенска настава, Даниела Стојановска од основното училиште Христијан Карпош во категоријата предметна настава и Сладјан Станковиќ од средното техничко училиште Наце Буѓони во категоријата средно образование. А уште е поголема честа што денеска гледаме дека Куманово во тој мозаик на образованието на Македонија се вградува многу сериозно и продолжува во континуитет да ги учи идните генерации кои што се стекнуваат со нови вештини. Сето тоа во еден организиран систем кој што функционира, а потврда за сето тоа е денешнава организација. Јас сакам во моје лично име, во граѓаните на име на општина Куманово, да ви се заблагодарам на сите вас просветни работници кои што учествувате во воспитно-образовниот процес на нашиот град и нашата држава. Ние како општина, како оснивач на сите основни и средни училишта, ќе продолжиме во континуитет да инвестираме во воспитно-образовниот процес и во континуитет да создаваме подобри услови за учење на нашите најмлади, бидејќи имаме обврска да создаваме не само здрави, туку првенствено подготвени, обучени и оспособени генерации кои што треба во иднина да продолжат да го водат и нашиот град и нашата држава. Ги слуштав имињата на наградените наставници и мислам дека сте направиле одличен избор. Тоа се наши колеги кои со години наназад се пример за добро делување во нашата професија, не само според постигнатите резултати во надпреварите, туку и како педагози, како воспитувачи на млада генерација. Зошто е потребно јавно признание за успесите на нашите колеги? Во овој свет кога материјалното доминира, од суштинска потреба е духовното. А има ли поголема духовна храна, успехот на нашите ученици и јавна пофалба пред кумановската јавност, а особено пред колегите кои највеќе ја знаат тежината на нашата професија. Цело е кога има се, а цело е кога имаме истакнати наставници, а не би имале наградени ученици, вака успешни ученици, да не беа нивните наставници кои се на чекор и го следат патот на светата мисија на браќата Кирил и Методи. Да се добие вакво признание за најдобар просветен работник не е само голема радост, чест и задоволство, туку секако голема одговорност. Јас ова признание го примам и го чувствувам, го гледам не само како круна на моето долгогодишно работно искуство и 25 годишен работен стаж, туку го гледам како поттик понатаму уште повеќе со љубов и посветеност да ја работам оваа моја или наша најблагородна професија воопшто, образование и воспитание на младите. Нашата работа не се мери само со успехот на учениците и со оценките на тестовите, туку сметам дека токму се мери со онаа насмевка на учениците кои секојдневно ни ја подаруваат нам, со искрата која секојдневно ја гледаме како пламнува во нивните очи и со вербата во нив, кога тие најмалку веруваат во себе, ние веруваме во нив. Оваа награда ќе ја примам во името на сите наставници кои што знам колку долго остануваат на своето работно место и се посветени да си помогнат меѓу себе. Ќе ја примам како знаејќи дека и наставниците работата ја носат дома и сите како и јас веруваат во успехот на учениците и кога тие сами не веруваат во себе. Овде сум заради моите 8 генерации ученици во основно училиште Христијан Карпош.
Инако сум млада, не знам што ми е денес. И овде сум заради нив, затоа што тие се мотиватори, инспиратори, тоа се креативни млади луѓе кои што постојано ве гонат и ве тират да просто нема така, да мора професионално да се развивате, мора да бидете поклоник на доживотното учење. Таа концепција малку тешко ми оди во овие години, затоа што подразбира дека морам да учам, да држам чекор со децата, со моите ученици, да ги следам и да бидам близу до нивните интереси, до нивните желби, можности, потреби за учење, знаење, умења, за разрешување конфликти некогаш и посебно да држам чекор со омилената им компјутерска технологија. Како и да е, тоа се моите потреби и моите желби да воспитувам и образувам или да бидам дел од образовниот циклус на општествено одговорни млади луѓе. Проблемите со кои се соочуваме денес во образованието се всушност импликација на начинот на кој што размислувавме тогаш кога ги решававме проблемите од вчера. Токму затоа сметам дека вчерашните обиди за образовни реформи треба да ги напуштиме и да ги ставиме од акта за некои историски четива, заради тоа што беа момент, затоа што тоа беше некаков момент на сечење ленти и прогласување во една учебна година дека образованието реформирано. Токму вербата во општествено одговорните личности ми дава за право да нагласам дека очекувам образовни реформи кои неминовно мора да следат, кои што нема да бидат момент, туку ќе бидат процес долготраен, тежок, повеќе слоен, но процес кој што ќе обезбеди да секој наш ученик си го најде своето место во економијата на 21. век и при тоа ги пренесе нашите културни гени, нашиот идентитет, нашите вредности, верување и традиција на генерациите кои следат. А како изгледа ликот на еден просветен работник? Тоа е ликот на секој од нас кои работиме со децата и младите, кои секогаш се близу до нас, доаѓаат со насмевки до нас, сакаат да се поздрават со нас, да поминат преку улица да не пресретнат и да ни кажат добар ден. Некои од нив, обично помалите, сакаат и да се гушнат со наставникот, некои сакаат со нас и да се напијат пијалок во кафуле, да разговараат за некој проблем и да добијат совет од нас. Денес, овде на овој настан имаме многу такви просветни работници, но јас ќе дадам само еден пример за таков просветен работник кој ги носи во себе најдобрите епитети за просветен работник, кој шири позитивна енергија меѓу луѓето, кој знае да се гушка со учениците и да им ја пренесе љубовта, да биде секогаш ведра и насмеана личност која создава ведра, релаксирана и позитивна атмосфера. Тоа е председателот на Сдруженијето на просветни работници Куманово, професорката Анита Димовска. Професорке Анита, вие сте вистинскиот избор за председател и ме имате и мене од денес за уште еден член во Сдруженијето, според принципот на доброволно здружување, и се надевам дека ќе дадам голем придонес во активностите на ова Сдружение. Навистина ме допреа сите ваши обраќања. Без да знам што ќе слушнам, подготвив нешто и јас за вас кратко. Во чест, во ваша чест и во чест на сите учители и просветители, напишав. За секоја буква, за секој миг и збор, за секој совет и поттик, за уката благодарам. За прегратките, за посветеноста, за поддршката, за вредностите, за благородноста, за светлината благодарам.
Сите добрини на светот, што вие ги посејавте и со љубов ги огреавте, во душа ми растат, да ви ги дарам и да ги подарам. Да продолжите да бидете светилник на патот на идни нови генерации. Ви благодарам.